Се укинуваат работните места за над 20 инкасатори во Штипски Истар. Од наредната година, од околу тридесетина колку што ги има сега, на ова работно место ќе останат само шест. Ова е резултат на модернизацијата на работата, со што инкасаторите всушност остануваат без работни задачи. Нивниот број драстично ќе се намали, ќе останат само шест инкасатори, бидејќи знаете дека поставивме водомери со електронско читање, така да ова добро функционира. Во исто време, Истар ќе воведе промени и во начинот на доставување на сметки до граѓаните. Во работна единица наплатна служба, овде ќе се усовршиме со тоа што ќе донесеме машина за прибирање на податоци, пакување и исфрлање на готови сметки на самите граѓани. Оваа година граѓаните сметките ќе ги добиваат по пошта. Сепак, ова не значи дека луѓето кои досега, популарно кажано, наплаќаа за вода, од догодина ќе останат невработени. Сите до еден ќе бидат распоредени на нови работни позиции, односно ќе одат во оние единици каде што во моментов има недостиг од работници. На тој начин работата ќе се реорганизира, ќе се зајакнат одредени единици, а притоа нема да се трошат пари за нови вработувања.